По 10 месеци владење на СДСМ, опозицијата поднесе интерпелација за владата на Заев. Камбекот на ВМРО-ДПМН по 4-месечно отсутство од парламентот е токму собарањето за гласање на доверба на владата. Известно е дека нема да го има мнозинството за гласање на доверба, но сепак на адреса на владата опозицијата упати многу критики и обвинувања. Со мене во студиото се двајцата председатели на пратеничките групи, односно координатори. Драган Данев од ВМРО-ДПМН и Томислав Тунтев од СДСМ. Благодарам што излеговте практично од седницата каде што се одвива дискусијата повод гласањето на доверба на влада и ветувам навреме ќе ве вратиме во Собраницката сала за да можете да гласате. Не знам зошто по традиција на полнок до полнок се останува во овие дискусии за интерпелации, иако не мора да значи дека мора полнок да се чека. Меѓутоа, еве Данев, зошто до полнок ќе дискутирате и што всушност е поводот за интерпелацијата, затоа што вие кажавте многу критики, оно што го кажа во најавата, меѓутоа, од друга страна, се толкува како тоа дека вашето враќање во парламентот, сепак е веројатно еден ваш политички потек да не се вратите туку така, туку да се вратите, еве, барем со интерпелација за влада. Прво, добро вечер, господин Лупеска, за вас. Добро вечер за гледачите на телевизија Телма. Зошто се враќа ВМРО-ДПМН во Собранието на Република Македонија? Мислам дека граѓаните на Република Македонија веќе видоа и слушна во текот на денешниот ден едноставно да се нагласат апсолутно сите штетни политики кои што оваа влада овие десетина месеци ги спроведува во Република Македонија. Зошто до 12 часот? Прво, тоа е искуствено и второ, мислам дека главен аргумент за тоа е што поголем број на пратеници изнесат што поголем број на аргументи против владењето или неработата на актуелната власт. Тоа било искуствено и во претходните мандати, тоа се случува и денес и мислам дека не е некој сериозен. Да, но кажав јас дека досегашните искуства покажуваат дека нема ефект во однос на тоа како ќе гласаат пратениците, тешко дека ќе премислите некој од СДСМ или од владата да гласа против себе. Иако бројката е таква да не можете да успеете, сепак очигледно дека целта е да се слушнат критики од собраницката говорница. Апсолутно што поголем број дискутанти од страна на опозицијата и разменување на аргументи со позицијата, значи поголема информираност на граѓаните на Република Македонија. Денес граѓаните на Република Македонија слушно и видува поголем број на работи кои што не беа така добро експонирани во јавноста во Република Македонија во изминатиот период. Ке имаме уште дискутанти и во текот на попладневните и вечерните часови граѓаните на Република Македонија ќе можат да видат уште голем број на погрешни политики на актуелната власт. Тунтев, колку сметате дека ова беше се само за тоа да ВМРО-ДПМН не се врати туку така во собранието, туку да има некакво алиби дека еве се враќа со интерпелација, сепак се работеше за политички договори, факт е дека сите го поздравија нивното враќање во парламентот, меѓутоа колку е интерпелација само заради еве маркетинг политички. Прво ви благодарам за вечерашната покана. Со задоволство сум секогаш овдека. Поздрав и до вас и до вашите ценети гледачи. Јас мојата денешна дискусија ја почнав токму со таа реченица, дека после подолго време денеска на говорница се почувствував корисно, исполнето. Значи, салата беше полна и со пратеници од мнозинството, и со пратеници од опозицијата. Таква треба да биде. И ние сме били опозиција кои сме бойкотирале работа на собрание. Јасно ни е како им било тогаш на позицијата. Сега нам ни беше јасно дека без опозиција, меѓутоа конструктивна, за конструктивна дебата, нема всушност развој на ниту едно прашање, ниту напредок на парламентарната демократија. Значи, основниот услов е да бидеме таму. И основниот услов е да се почитуваме меѓу себе. Единствено што мало разочарување беше за мене, што ВМРО-ДПМН го одбра овој начин. И тоа го најави како враќање на голема врата со интерпелација за влада која 10 месеци не е ни ефективно 10 месеци, туку 8,5 месеци ја држи власта во Република Македонија. Се сеќавате дека имавме локални избори, дека за тоа време всушност ниту владата, ниту парламентот и не функционираат практично. И малку е нејасен поривот или причината на најголемата опозициска партија за нешто што се случувало
10-11 години наназад, сега довинува влада која е нецели 8 месеци на власт. И заради тоа, сметам, меѓутоа тоа е демократско право, деловничко право, нивна партиска одлука, и јас сметам дека ја донесле, веројатно, по анализа која ја направиле, дека е тоа најцелисходниот и најкорисниот начин за да го најават враќањето во Собранијето. За нас, како парламентарно мнозинство, е најважно што паднала одлуката да се вратат во Собранијето и дека всушност, јас лично, а и целата пратеничка група, очекувавме дека таа голема врата на ВМРО-ДПМНЕ ќе бидат токму законите за кои работеа и работните групи во изминатиот период, кои се од реформскиот природа, кои се пакет на реформските закони, кои ги превзеде Македонија како врска и кои треба да се донесат. По тоа следуваат законите. Ама зошто го губиме денеска денот? Значи, внимавајте, секоја критика е добре дојдена. Јас кажав дека нема безгрешна влада, сите грешат. И министри грешат. Ево, премиерот најави реконструкција на владата. Зошто би имало реконструкција ако нема грешки? Значи, наше е како пратеници, а тука одговорноста на опозицијата е најголема, јас сум бил опозиција во минатиот мандат, знам точно за што зборувам, е да се укаже на грешките. Меѓутоа, после 10 месеци владење, за последици кои се катастрофално тешки, после 11 години на задување, уништување, мало е неочекувано денов до полнок да го поминеме на меѓусебни обвинувања, кога ВМРО-ДПМНЕ всушност ги нема аргументите. Немате вие за 8,5 месеци ефективно владење аргумент економски, нити технички, нити од социјален аспект. Значи, и заради вака, тоа... ги кажа своите аргументи, ја само ќе направам дела, вие можете вашите најсилни, да. Кажете партизирани институции и корупција, луксузирање на функционери и при други работи, економски и слично. Што по вас беше клучниот мотив, бидејќи интерпелацијата е на 6 страни? Значи, сте го образложиле се и тоа, не само еден или две точки. И дали мислите дека Тундев е во право кога вели не може за 10 месеци сега веднаш вие да не критикувате кога вие сте владеели 11 години, а и навистина овие работи ги кажувавте и вие кога бевте опозиција за нив? Дека за 10 месеци може да се направат многу нешта, покажа владата на ВМРО-ДПМНЕ во 2007 година, при самото доаѓање на власт. Ако оваа влада оствари бруто домашен производ од 0%, владата на ВМРО-ДПМНЕ во својата прва година од владење остварила рекордни 6,1% раст на бруто домашниот производ. Оваа влада во првите 10 месеци неспособноста или неактивноста на државната администрација која ја критикува го вперува прстот во вработените во државната администрација, а во него раководителите што тие ги поставија. Тука си министерот за информатичко општество, овдека мислам и лично на премиерот Заев. За разлика од ваква влада, владата на ВМРО-ДПМНЕ, кога се работи конкретно за државната администрација, прво што направи ги стимулираше вработените во државната администрација со зголемување на 10% на нивните лични доходи, односно плати. И наредната исто година уште 10%. Меѓутоа, ако зборувате вие за партизирана, значи, администрација, тоа е и тоа што вие го правевте низ годините и... Тоа е ваша зашто констатација, бидејќи има голем број, на вработени во таа државна администрација, кои се вработени во периодот од 2006 година до 2016 година, кои сега се и текако активни членови и подржувачи на Социјалдемократскиот сојуз. Белки ние или тие во тоа време биле ВМРО-ДПМНЕ или членови на ВМРО-ДПМНЕ, па сега ги смениле партиските бои. Значи имаме сериозно голема бројка на активисти на Социјалдемократскиот сојуз, кои што сегашни, кои што биле вработени во тој период. Тоа е сериозен доказ дека нити се вработувало партиски, ни дека, како што тие сакаат да импутираат одредена теза дека партиската книжка била она која што имала влез при одредени или била влез при одредени вработувања во таа државна администрација. Вие компарирате податоци од првите 10 месеци, па, на владењето на ВМРО. Да ги видиме резултатите од владењето на оваа власт, ние мораме да направиме соодветна компарација со првата година од владењето на ВМРО-ДПМНЕ. Ако сакате да ги направиме компарација и со првата година од владењето на Социјалдемократскиот сојуз 2003 година,
пак ова 2017 година или април месец 2018 година, резултатите ако ги споредиме и со таквото владење на Социјалдемократскиот сојуз, за оваа влада се поразително. Да, во моментов го гледам дека Ангјушев збори, а ние зборуваме и за економија. Можеме малце реџија само да го слушнеме, запропо економските параметри. Но проблем е што за тоа се потрошени 225 милиона евра и при тоа само 25 милиона евра се директно завршени кај компаниите, а 69 милиона евра се даночни олеснувања, а останатото 130 милиона евра се потрошени во разни роудшоуа, промоции, маркетинзи и така натаму. Тоа е проблемот. Ова е во делот на странските инвестиции. Меѓутоа, овој податок што го искажува вашиот колега и компарацијата што ја направи за првите 10 месеци и критиката во однос на економијата е навистина таа што ја има исто така во поголем дел на интерпелацијата. Ја ќе прочитам. Единствена земја сме во Европа, вели ВМРО-ДПМНЕ, која за 2017 не забележа економски раст. Имаме пад во градежништвото 48%, нема нови инвестиции и работни места, нема покачување на плати пензии, владата ја зголеми акцизата, најавите за раст на БДП од 3,2% останаа празно ветувања. И дека ве обвинуваа дека го забравивте ветувањето предизборно за поврат на 15% од ДДВ, не се оствари ниту просечната плата од 500 евра. Значи, вака, да сме начисто сега, ако споредуваме баби и жаби, тогаш важи ова приказка. Меѓутоа, не смееме да споредуваме различни нешта. Прво, образложението изобилува со субјективни, паушални и невистинити констатации и манипулации. Ајде да споредиме. Каде беше Република Македонија во 2006 година? Каде беше во 2016-17 година? И финансиски, и меѓународно, и како сакате. Во какво обкружување власта ја зеде ВМРО-ДПМНЕ во 2006 година, на чекор до Европска унија, со сите исполнети услови, освен ступидниот проблем со името, за почеток на преговори со Европска унија, со готов влез во НАТО, со сите исполнети реализирани реформи, со полн буџет. Мислите дека тоа влијаело за позитивен економски раст, а значи, сега немате клима не за такво нешто? Ево, јас ќе ви кажам, јавниот долг тогаш бил 1,5 милиарди евра или 23% од бруто домашниот производ. Сега, за превземањето на власта, јавниот долг е утростручен. 4,7 милиарди евра и изнесува над 47% од бруто домашниот производ. А мисти се економските финансиските услови. И опозицијата вас исто ве обвинува за правење на долгови и задолжувања. Видите сега, сериозна влада, што правеше задолжувања, ги плаќа долговите на државата. Сериозна влада не може да не ги плаќа долговите. Владите на ВМРО-ДПМНЕ направиле страшни долгови. Дали тие при превземање на власта во 2006 година се сретнале со 5 милиарди испумпани, со 5 милиарди евра испумпани украдени пари од Република Македонија. Ова јас не го зборувам како член на СДСМ или како член на пратеничка група. Всушност денеска не беше интерпелација на пратеничка група, интерпелација на влада беше. Министрите се должни да се одговорат за своите постапки. Меѓутоа, фактите велат дека огромното задолжување претходните власти, претходните влади на ВМРО-ДПМНЕ што го правеа, беше за непродуктивни дејности, беше за 600 000 евра Мерцедес, беше за од првично најавени 80 милиони евра за Скопје 2014 на 680 милиони евра кои ќе порастат со каматите до 800 милиони евра. Зашто? За споменици, за огради, за барокни фасади, за мермер што не е мермер или за стиропори. Значи, Светска банка и ММФ велат не е проблем задолжувањето. Јас се надевам дека вие го прочитавте денеска извештајот на Freedom House за Република Македонија. Значи, задолжувањето не е проблем доколку е за капитални инвестиции, доколку е за инвестиции кои враќаат вредност. Меѓутоа, да се потрошат неразумно огромни пари и да се очекува дека за 8 месеци или за 10 месеци со магично стапче ќе се исправи работата, тоа е невозможно. Видите, само уште една реченица. Да, 10 години да градите, да обновувате, да подигнувате нешто ново, здраво,
начин. Не можете за 10 месеци да го уништите. Да, ма тие вела дека ни една педа пак не сте направиле. Ако 10 години уништувате и уназадувате, ја враќате Република Македонија се подалеку од Европска Унија и од НАТО, невозможно е за 10 месеци тоа да се оправи. Тие ве обвинуваат дека и вие не, ништо не сте направиле, владата не само што не градила нови патишта, ја заприла дека започната изградба. Не е тоа точно. Да, повелете, не, сега мора да ме прекинам за да има патиштата ми спомнавте. Па го видов Сугаревски сега во моментов дека зборува токму за тоа. Како не, јас денес кога дојдов од Охрица, бајле, патот од Кичево до Охрица гради. Се работи. Е таму, значи, до сега беше зимска сезона, не можеше да се работи, а плюс проблемите беа страшни за да се усогласат документацијата со реалната состојба. А, ако сакате Сугаревски да ви објасни, или јас да ви објаснам, пошто сум исто сопрекаен инженер, да му дадеме на Данев простор да... петлите и за да, надвозниците, ке имаме за тоа дополнителна анализа. Главна теза, ако ми дозволите, на опозицијата цел овој ден беше што се случувало претходните 10 години во Република Македонија кога власт беше ВМРО ДПМНЕ, заборавајќи дека тие сега се власт. И не се малце, тие се веќе скоро година дена на власт. Ние сме 21 век, 2018 година и за една година може многу многу нешто да се направат за доброто на граѓаните на Република Македонија. Тоа дека процесите се вратени назад, околностите се други, земјата е... дека сме оставиле руинирани институции, неруиниран систем и така натаму и така натаму. Еве што ја оставивме на СДСМ. Значи во 2016 година, економскиот раст на Република Македонија бил 2,9%, за да на крајот од 2017 е 0%. Во 2015 година, еве да земеме како една година репер, ова е све години во кои што Република Македонија беше во тешка политичка криза. Економскиот раст беше 3,9% во Република Македонија и сега внимавајте. Во околните држави, еве да кажеме Србија, минус 1,8% била во тоа време економскиот раст, Словенија 3%, Хрватска минус 0,1%, Бугарија 1,3%. Тоа е споредбено со другите економии. Само момент. Фактот е дека сте трошиле на намески, дека сте Република Македонија и сте правеле трошоци за проекти кои не се лидер по економски раст и во регионот, а една или две години, мислам дека беше 2014 или 2015, беше во првите 3-4 држави во Европа со најголем економски раст. Тоа им го оставивме на Социјалдемократскиот сојуз како наследство во што е со задолжувањето, наместо тоа да го надградат и според нивните нели ветувања во предизборието да веќе Република Македонија има економски раст од 5 до 6%, тие не враќаат, не знам, 15 години назад и во моментот Република Македонија има 0% раст, додека внимавајте околните држави сега колку има. Србија има 1,9% раст, Хрватска има 2,8% раст, Бугарија има 3,6% раст. На самото дно и во регионот и во Европа по економски раст. И тоа се очекуваше. Што е со обвинувањата кои бизнеса и Тунтефа и одговорница? Значи, со таква реторика за бркање и на странските инвестиции и нестимулирање на домашните инвестиции за отварање нови инвестиции, а со тоа и нови работни места, економскиот раст ќе биде тој. Што е со обвинувањата што ги даде Ангюшев одговорница за големите трошоци, а пропо странските инвестиции, за ненаменските средства и задолжувањето што ги кажа Тундав? Сите тие обвинувања ќе имат кредибилитет само доколку тие за година дена успеја барем едно ново работно место да отворат или една нова инвестиција, не е битно дали домашна или странска, ја отворат во Република Македонија и отворат нови работни места. Што затекнавме ние 2006 година, господине Тунтев? Затекнавме 38% на невработеност во Република Македонија и оставаме на над 21% невработеност. Ке се согласите дека тоа е сериозен успех. Нови 170.000 работни места. Точно е, платите не биле на ниво на кое што требало да биде. Но тоа беше првиот момент да ја намалиме невработеноста, а нормално со конкуренција на пазарот на трудот самите сами по себе платите, се извинувам, сами по себе ќе растеа. И нормално со соодветна државна помош. Да ве потсетам, Република Македонија и владата на ВМРО ДПМНЕ имаше неколку сериозни проекти кои што ја стимулираа вработеност. Од Македонија вработува еден, Македонија вработува два. Само во тие два проекти околу 30 до 40.000 луѓе најдоа работно место. Тој што бил невработен, знае што значи да има работно место. Тој тоа значи и екзистенција на својата фамилија. Тунтев, зошто нема реално покачување на платите и остварување на ветувањата и пензиите? Ја само цитирам кој што денеска обвинува. Ама не, вие цитирате, и... вие читате образложението на интерпелацијата, да, која ви реков така дека изобилува со стрикно партиски флоскули за дневно политички тука цели. Ама нема бројки, ова што го зборува господинот Данев не е точно. Тунтев, затоа што не се споредливи податоците.
Еве, јас сега ќе ви кажам дека јавниот долг како процент од бруто домашниот производ за прв пат е намален во 2017 година. Од 48,5% во 2016 на 46,7% во 2017. Да, како се дојде до тоа? На што се повикувате ви? Од кај ви се податоците? Од кај ви се вас? Очигледно ли се различни? Ама ова се званично објавени податоци и на релевантните меѓународни институции кои ги пратат економските показатели. Ние дискутиравме за фискалната транспарентност. На последно место беше Република Македонија. Инвестиционите зафати или ова што го зборува господинот Данев за пат на процентуалниот износ на економијата беа заради стопирањето на изградбата времено на автопатиштата кои ВМРО ДПМН е започнал да ги прави во последната година од своето владење. Ам 10 години, 10 километри автопат изградија. И сега 10-тата година, и то внимавајте, значи не зедоја средства од каде што зема цел нормален свет, пари наменети за инфраструктура, земаше Словенија, Хрватска, Грција и така натаму, зедојат кинески банки само за провизиите. Па 1 километар автопат, и то не е ни автопат, од пресека до Охрид не е ни автопат, експрес пат ќе биде. 10 милиони евра, 1 километар, тоа во Норвешка го нема. И сега на тие пари, на тие инвестиции, на крај на година, прикажувате економски раст. Тоа мораше да биде прекинето. Мораше да биде застанато. Сите погубни економски политики мораат да бидат прекинати, а од негде министерот Тевдовски или владата на Република Македонија мораше да најде пари за да ги врати долговите. Замислете сега, во 2021 година се очекува, значи, враќање на 835 милиони евра само по однос на три големи задолжувања на неверојатни обврзници со неверојатни каматни ставки, а за прв пат во историјата на Македонија, сега Република Македонија, токму заради меѓународното котирање во економски рамки, добива врзница со 2,5%. Не споредени се податоците. Разликата помеѓу ВМРО ДПМН и СДСМ е тоа што кога е ВМРО ДПМН и опозиција, пред се им се државните интереси и интересите на граѓаните на Република Македонија. За разлика од колегите од СДСМ. Зошто го велам тоа? Значи, можеш и ВМРО ДПМН и економскиот тим на ВМРО ДПМН да испрати писмо до релевантните економски, светски и европски институции и ова евровръзница што ја зема, а не ја спомнува многу во нивните говори, да биде со многу, многу повисока камата од колку што е сега ова. Тие тоа го направија. Нека им служи на чест. Тие пари плюс 30 околу 30 на милиони евра, ќе ги плаќаме сите ние, ќе ги плаќаат граѓаните на Република Македонија. Едно забораваат, дека ВМРО ДПМН е, веќе речиси година, е опозиција во политичкиот дел во Република Македонија. СДСМ е таа која што ја презеде одговорноста, иако беше поразена на изборите на 11 декември 2016 година, како така состави влада, го имаше мандатот, имаа 61 пратеник и сега тие се одговорни за целокупниот политички и економски амбиент во Република Македонија. Дадоа преголеми ветувања, не остварија апсолутно ништо. Во недостиг на аргументи на, сеја ја знам дека во тешка ситуација и господинот Тунтев, и министрите во владата на господинот Заев, и самиот премиер, бидејќи нема што да се брани, нема со што да се пофали работата на нова влада. Ниту еден и единствен проект. Се што направија или го стопираа, или го, вака народски кажано, уништија и економијата ќе биде таа што е. Стопира изградбата на два автопати. Зошто е прашањето, цела македонска јавност, граѓаните се прашуваат, зошто не го пуштаат година дена автопатот Демиркапија-Смокуц? Мене, зошто? Заради граѓаните зошто? На вистина се во недумица. Еве Тунтев кажете. Зошто не ги пуштат 10-те веќе реновирани железнички станици на коридорот 10? Ева една тема која што никој од новинарите не ја вака не сте ги регулирали, не вие. Не вие. Надлежните министерства, луѓе, не ги регулирале до крај сите обврски кои сега државата сериозно заради се тоа не го пуштате автопат. Само заради само тоа. Заради. Ево ќе ви кажам. Регулирајте. На автопатот 60 километри. Автопатот. Готов е тој. Тој беше готов и лани. Ама сега, јас не можам да навлегувам во ингеренците на министерот Сугаревски. Да, тој има беше причини и вие го прашавте и тој ви кажа зошто. Затоа што се уште има нерешени односи од формално правен карактер. Меѓутоа, јас ви зборувам за 60 километри автопат, каде што се направени неколку траси кои проектно постојат, ама реално се не споиви. И сега како... Едната алтернатива е да прекинете се
и тие 350 милиони евра плюс минус 30% додат во неповрат, да ги платат граѓаните на Република Македонија, а другата алтернатива е да седните со инвеститорот, како што повторувам, прави кинез, како што прави министерот со кинезите, да се најде мунасив да се заврши патот, меѓутоа со очигледно нови трошоци. Добро, меѓутоа за железничките станици сега не за автопатот мора ме праша да, да се најдат. Значи, едно е да се реконструира железнички коридор со нови вагони, со нови локомотиви, а друго е да се реконструира инфраструктурата железничка. Едно е да се создадат технички услови, друго е да се создадат сообраќајни услови. Не погодија сега и со професионални. Ама ме погодија, мене тоа ми е професија. Меѓутоа, затоа не разбирам зошто се занимаваме. Јас вака ќе ви кажам едноставно. За 10 години, за 10 години, како буџетски средства, владите на ВМРО-ДПМН потрошиле 25 милиарди евра. Денеска е реда величина буџетот 3,2 милиарди евра. Значи за 10 години 25 милиарди евра. Знаете колку се за инфраструктура потрошени од тие? Само 5%. Зашто ви зборува тоа? Зашто ви зборува тоа? Да, не фајде и да го завршиме делов за инфраструктурата, имам други прашања од други области. Знам дека ви е специјално, само ве молам. Океј, морам само уште ова да го кажам. Господинот Данев заборава дека минималната плата е подигната на 12.000 денари. Просечната плата пораста е за 6%. Законот се смена за радиодифузната такса. Се укина. Пензиите? Пензиите ќе бидат усогласени согласно законот за пензионерите. Просечната плата од 500 евра? Просечната плата од 500 евра во програмата на СДС ама стои на крајот од мандатот. И таа ќе биде 500 евра. И 100.000 денари за лекарите специјалисти. Се она што го зеде како обврска СДСМ и коалицијата ќе го реализира затоа што се лесно остварливи проекти. Знаете која беше нашата филозофија? И филозофијата на владата. Само да не одат пари на непродуктивни дејности. Ако одат на продуктивни дејности, пари ќе се најдат. Така, Данев? Значи, вака. Треба, кога нешто ќе се критикува, да се има соодветен политички кредибилитет. Барем според мене. А вие критикувате, значи, вие вдин интерпелација. Вие зборувате за мегаломански буџети и не критикувавте на владите на ВМРО-ДПМНЕ. Првиот ребаланс на буџет што го направивте сличен и гломазен како што беа буџетите на ВМРО-ДПМНЕ. Првиот буџет што вие го проектиравте како власт, исто е над 3 милиарди евра, исто така гломазен и голем буџет за Република Македонија. Немате апсолутно никаков политички кредибилитет веќе да зборувате дека ВМРО-ДПМН е креирала мегаломански или големи буџети. А вашата филозофија пред да дојде на власт беше единствено само да дојдеме на власт. Ке даваме се како ветување што народот го бара само и само да дојдеме на власт. Да ви покажам вашата програма за 6 месеци што и ветивте на граѓаните на Република Македонија. Прочитајте ја, господине Тунтев, мислам дека одам на не сте ја прочитав. Господине Данев, јас не знам и нашата програма и вашата програма. Што се сте ветиле на граѓаните на Република Македонија, може ли? Не, немаме толку време. Значи, каде е повратот од 15% на ДДВ за граѓаните на Република Македонија? Доаѓа, ќе дојде. Значи, тоа е програмата на СДСМ, како пензиите што ги покачија, како што ги зголемија платите на професорите, на лекарите, на администрацијата. Како што ветија странски домашни инвестиции, тоа е се ќе дојде. Кога? Да сме живи и здрави. Покачувањето во здравството значи, сега во првите 6 месеци ветивте зголемување од 15% на основицата на сите здравствени работници. Погледајте ја програмата за првите 6 месеци, ќе видите дека тоа сте го ветиле. Ветивте многу низа на проекти во вашите први 6 месеци, од тоа не остваривте ништо. Младинската гаранција. Дали некој студент кој што завршил овие десетина месеци или оваа година му е понудено работно место? Тоа го ветивте. Дека на секој завршен студент или средношколец што не планира да понатаму го продолжи образованието, ќе му понудите работно место. Ќе понудите 10.000 евра на секој млад граѓанин кој што сака да отвори бизнис. Ните е ни легислативата за такво нешто не е донесено. Значи, не легислатива објавена на сајтот. Имаме со факти, со аргументи. Еве еден конкретен пример. Во првите 6 месеци, вие ветивте дека ќе го намалите зелениот картон. Зошто не го намалите? Добро, еве, најобичен пример. Каде што не ви треба, значи, каде што не ви треба многу пари. Тоа не може да го направи. Со првиот ребаланс, прв пат во историјата, најголемите заштеди беа кај премиерот. Кај кабинетот на премиерот. Најголемите сечења.
Со првиот ребаланс, не на наш буџет, него на буџет на ВМРО-ДПМН, се најдоја пари за над 2300 стечајни работници и кога се виде дека опфатот може да биде поголем, донесовме измена и дополнување на законот за уште 1900 стечајни работници. Со првиот ребаланс се најдоја пари за укинување на радиодифузната такса. Се укина екстерното тестирање. Вчера само во Министерството... Еве, кажете на граѓаните на Република Македонија. Македонија, па, добро. Тоа што и до сега плаќа граѓаните на Република Македонија. Дали на граѓаните на Република Македонија 3% акциза за нафтот? Бидете искрени. Сега, ама сега одите на друга тема. Јас ви, вие рековте дека не е остварен ни еден проект ветен. Јас ево ви докажувам дека се остварени голем број од ветените проекти, а вие програмата треба да ја читате до крај за да видите се. Дека голем дел од проектите се до крајот на мандатот. Може да укинете, крајот вие укинавте, на мандатот тоа е точно. Е во укинавте се 2000... што можеше да се укине. А тоа што треба да се направи во конкретни и дела и проекти, тука имате едно ке напред. И само вака, ајде сега дудиме на други теми на дворот економија, вака. За 6 имате програма за 6 месеци. Она што е многу интересно е што сега вие кажувате дека на место борба против корупција имаме неизвино огромно зголемување, па земјава се најде на дното на листата на Трансперенси. Вие за Трансперенси не ќефте ни да чуете кога бевте на власт. Значи ви игнориравте, значи, ако може да не пустат најстрепни ке бевте. Многу под, велите, Советот за јавни обвинител станал партиски совет на СДСМ. Да, а притворот ВМРО... станал казна, а не мерка. А, не мерка. Ей, ВМРО да па мане притвор. Значи, сепак, ова, сеја што го читам тука во интерпелацијава, навистина малце е како на шега, оти ова што го зборите вие, како да го извадивте од устата на СДСМ кога вие бевте власт, ама за овие работи воопшто не сакавте, мислам, корупција, притвори, рекетирање, па ги слушавме во бомбите, добро. Насилства кои минуваат неказнато. Сега ни ги објавио и факт е дека има прикривање или нерешени убиства, ја би рекла, криминал, тоа да. Меѓутоа, ви кажувам дека ова е навистина интересен дел од интерпелацијата и овој пасос навистина како Врома. Всушност ќе се оправдате да, за нешто не знам, што го правите со години. Те за особено е, за корупција да, и транспаренци. За тоа што нас не критикувале, па, ако много... ние немаме право да ја критикуваме сега сада сама, тогаш ама, знаете, мислам, не треба да се занимаваме со, со политика. Иронично е, како да речам. Па јас мислам дека иронично. Не иронично, туку реално таму каде што ќе пронајде... Сега е легитимно за вас, Транспаренси не беше тогаш. Кажува дека за 17 места Република Македонија има паднато на таа листа. Во ваше време, во... знаете како, новинарите не може ни да покријат пресконференција на Транспаренси во одредени медиуми. Видете, ако па политичката кажа, борба е да се направи нешто полошо од тоа што било, тогаш е вред. Политичката борба, јас ја сфаќам да направиме нешто подобро за граѓаните на Република Македонија од тоа што било вчера. Сада сама, пак ќе кажам, на несоодветен начин и неконвенционален политички начин дојде до тоа парламентарно мнозинство и сега тие се одговорни да Република Македонија, право, во Република Македонија ја намалат корупцијата, го зголемат економскиот раст, отворат нови работни места и така натаму и така натаму. Не ја презадолжуваат државата, 500 милиони евро имаат евро врзница. Кој е тој политички кредибилитет? 10 години не критикуваат за тоа дека сме се презадолжувале, презадолжувале. Меѓутоа ми враќате на економија. Велите партизирано судство. И плюс на тоа 250 милиони евра, еве граѓаните на Република Македонија, мислам дека веќе тоа добро го знаат, но не е лошо да се потенцира уште еднаш, им стојат во Народна банка на Република Македонија. За тие пари ние граѓаните на Република Македонија плаќаме камата во одредена светска институција или банка. Ве враќам на ова зашто велам дека значи... пасосов е ироничен. Да. Се обвинува значи за злоупотреба на правосудниот систем и исто тој правосуден систем за кој што вас ве обвинувавме дека го држите под контрола и заробеништво. Па видете, значи на очиглед на целокупната македонска јавност и на стручната фела и на граѓаните на Република Македонија, тие изгласа член во судскиот совет кој што е нивен партиски активист, партиски активист на СДСМ. Мислам дека од тоа поголем доказ за партизирано обвинителство или судство не може да има. И тоа, верувајте, ќе го има и во извештајот и на Европската комисија и на сите релевантни странски институции. Советот на јавни обвинители, да. Господине Данев, правосудството, судството не се дел од извршната власт. Во вашиот ментален склоп тоа така стои, затоа што во времето на владењето на владите на ВМРО-ДПМН и обвиненијата, и пресудите биле нарачувани. Нарачувани со телефон, осуди го овај, осуди, ние сите чувме. Лустрацијата била нарачувана, апсењата биле нарачувани, снимани. Мерката, притвор, да напишите во образложење за интерпелација дека сега е
казна, а не мерка за обезбедување, не, тоа е мајтап, охријани викаат, играње мајтап. Вие денеска со нас игравте мајтап, затоа што и да напишите во МВР дека наместо да се бори со криминалот и корупцијата, станало дувло за изнуда, подкуп и заштита на криминалот. Ам заедно ги слушавме МВРО, ВМРО, МВРО, ВМРО, и заедно тунта... слушавме каде е канцеларијата едната партиска, каде е канцеларијата добро, за меѓународната заедница. Јас морам како новина што ги следи работите е факт, дека имаше палење на коли, имаше на некој начин рекетирање, имаше насилство и убиства кои не се разрешени, имаше грабежи и слично. Ма за кога зборувате? Имаше морам за ваше време. Имаше пајак што удри партиски функционер, така? Да, имаше пајак. Пајак што удри партиски функционер. Сега морам да бидам објективна и не критикувам, ама имаше пропусти во однос на овој дел. Ме носите во ситуација да разговараме за нешто што е предмет на надлежни институции. Ние сме сега овдека да разговараме за интерпелацијата која доставија и која јас тврдам дека не изобилува со факти и аргументи, туку изобилува со партиски флоскули. Јас се трудам. Дали Freedom House за Снежана Лупевска, за Телма Телевизија, е релевантна меѓународна институција која го цени, ама пишува Македонија светла точка. Прв пат после толку години. Еве, да оставиме настрана СДСМ. Нека не е моје мислење, нека не е мислење од владата. Дали Transparency International е релевантна институција? Дали индексот за фискална транспарентност? Па замислете, прв пат во месец април се зборува за идниот буџет. Конференција имаше пред една недела во собрание. Имате граѓански буџет, имате формулари кои ќе ја кренат, ќе ја вивнат Македонија на листата да на индикатор што се за фискална транспарентност. Што се случува во моментот во собранието, а оттаму се јавува мојата колешка Сонја. Сонја, што се случува? Тука имаме жестока дебата на двајцата координатори на претенничките групи. Како е во собранието? Баш ми е жал што не можам во живот да ве следам. Предпоставам дека и вие ги отворивте темите кои овде се актуелни во текот на целиот ден. Се говореше на теми социјала, здравство, вработувања, пензии, култура, земјоделство, а вечерва еве се отвори и темата економија. Пратеничката на ВМРО ДПМН Лилјана Кузмановска имаше повеќе забелешки за развојот, односно за недостатокот од развој економски во земја. Ја забележа дека воопшто нема странски инвестиции и иако изрази разбирање дека за да се обезбедат тие се потребни дури 3 години. И одговори министерот Кочо Андјушев, кој посочи дека ВМРО ДПМН е успеала да донесе 23 странски инвестиции, но за нив потрошила 225 милиони евра, од кои 160 за разни роуд шоуа. Предлагам да слушнеме дел од нивните излагања, но во овој блог предлагам да слушнеме и дел од дискусијата на председателот на Алијансата за албанците Зијадин Села. Тој навести дека Алијансата со своите двајца пратеници ќе гласа воздржано по оваа интерпелација, но јасно и гласно му стави на знаење на премиерот Заев дека ја нема неговата поддршка. Околу вас има луѓе кои веруваат во парите. Кои веруваат до вчера, но и денес веруваат. Луѓе кои веруваат во корупција и луѓе кои ги стегнуваат вредностите на човекот. Умре царот, да живее царот. Господине Заев, ова го велам со жалење. Еден семен режим се уништи, се раѓа друг. Јас сум ти ја дал. Поддршката кога се избра за премиер, денес не ја заслужуваш поддршката. Ние не може да немаме странски директни инвестиции. Најголемиот критизер бевте вие. Кои се тие 18? Вие сега започнавте со работката со нив. Вие сите промотори што знали че ја нешто и што работеа како тим, ги критикувавте. Вие знаете за да почнете со работка со странски инвеститор. Минимум е 3 години таа соработка, за да може да има, за да има доверба да дојде во Република Македонија. Во Македонија немаше ни еден странски инвеститор. Тој процес е започнат. И треба да кажете дека предходната влада тоа го направи добро. Сега е модерно да се зборува за математичка политика, а јас го прифаќам тој предизвик и ќе зборам математички прецизно.
Значи, не е проблем што се дојдени 23 странски инвестиции, ќе подлечам 23 за времето на владењето на ВМРО. Да, ние тоа го поздравуваме и тоа е добро. Но проблем е што за тоа се потрошени 225 милиона евра и при тоа само 25 милиона евра се директно завршени кај компаниите, а 69 милиона евра се даночни олеснувања, а останатото, 130 милиона евра, се потрошени во разни роудшоуа, промоции, маркетинзи и така натаму. Тоа е проблемот. Така, ова беше дел од вечерашната атмосфера во собранието. Како што веќе е познато, деловникот предвидува дискусиите да траат некаде до 23 часот и 30 минути. Потоа се очекува обраќање на премиерот Зоран Заев. Пратениците ќе гласаат 5 минути пред 24 часот. Се очекува ова прашање за недоверба во владата да не добие поддршка од 61 пратеник, бидејќи на самата интерпелација се подпишани 42 пратеници. ВМРО-ДПМНЕ не може да смета на многу повеќе пратеници, односно не може да смета дека ќе добие 61 пратеник, но затоа се очекува од утре повторно да се врати собранието во редовна кондиција. Уште утре се на дневен ред реформските закони за кои се очекува присуство и гласање од ВМРО-ДПМНЕ, која со овој денешен ден еве се враќа во работата на собранието. Благодарам, Сонја. Оно што е интересно е обраќањето на Зијадин Сила, кој рече дека тие ќе гласат воздржано, меѓутоа јавно кажува и јасно дека не му ја дава поддршката на Заев. И интересно ќе биде дали уште некој ќе гласа воздржано од оние што порано била или се со СДСМ. Она за што сакам исто да зборуваме, велите вие дека обвинувате за хаос во здравствениот систем, и она што е поразителен податок и го имавме и вчера, дека се уште умираат бебиња на клиниката за гинекологија без оглед дали дојде СДСМ на власт или ВМРО ДПМНЕ, беше тука, не е ништо поместено, и здравството е навистина нешто што вие тука објективно, мислам, нека го критикувате, проследено со скандали и смртни случаи, велите дека земјоделците биле излажани, дека социјално нерелимливите биле оставени сами на себе, и секако ги нагласивте примерите на злоставуваните малолетници во домовите за деца без родители, обраќајќи се на министерката. Видете, значи, здравството е посебен сектор, каде што во интерпелацијата обрахме сериозно, посебно внимание на тој дел. Значи, најголем дел од критиките на некогашната опозиција, сегашна опозиција, беа во однос на здравствениот систем. Нели, смртноста на новородинчињата им беше топ тема секој ден, и тоа беше играње на ниски страсти кај граѓаните на Република Македонија. Она што го ветија во делот на здравството, апсолутно ништо не остварија. Пак ќе кажам, таму кај што може да прекинат проект, го прекина. Тоа е изградбата на клиничкиот центар и нови сега 350 милиони евра за нов клинички центар, и кога ќе почне да се гради истиот, како ќе се гради и до кога ќе се изгради, тоа само Бог нека ни е на помош. Имаме ветување, пак и повторам, од 100.000 денари плата на лекарите. Од тоа нема ни денар зголемена плата. Имаме ветување 15% зголемена основица на сите здравствени работници. И од тоа ништо. Немаме ни еден, ни една болница, ни еден клинички центар реновирано. Нема нови апарати медицински купено во здравствениот систем во Република Македонија. Министерот само пред 20 дена најави дека, или можеби месец дена, дека ќе се плаќа зголемени средства за дежурствата на лекарите во здравствениот систем. Мартовската плата ја земаа лекарите без тие покачувања. Нема што кажа во делот на здравството, а не ги изманипулира. Задржаа мој термин, не... да речеме од... Па тоа е проект кој што започна од владата на ВМРО-ДПМНЕ, и тука, наместо да го надградуваат, се појавуваат сериозни проблеми само поради некадарноста на нова влада и неспособноста, ја би рекол и неработливоста. Сепак, навистина, има пропусти во здравството, реални. Ние тука во дебатите дискутиравме за оно што се случува на гинекологија, и навистина е непримерно секојаш, сега да речеме, што правиле предходните, па бебињата умираат и слично. Во областта на здравството, сметате ли дека навистина треба подобри реформи или пак може би реконструкција на министерот? Јас сметам дека во сите области се потребни подобри реформи. И секој ден или исполнување на ветувањето, треба да е подобар од претходниот.
и секој министер треба да е подобар од претходниот. Да ги прифати позитивните трендови од минатото, да ги надоградува, меѓутоа она што не чини да го прекине и да продолжи со нова практика. И тоа не е само за здравството, тоа е за секаде. Ова што го зборува господинот Данев за сите области и посебно за здравството е резултат на една погубна долгогодишна политика. Ама бибињата, значи, видете се, на гинекологија, факт е дека имало време да се направи добро, нешто. Добро, а јас да ве прашам, ако за 10 состојбата години, 11, не создадете стручен персонал од специјалисти лекари, кои ги нема во здравствениот систем на Република Македонија, можете за 8 месеци да ги направите? Ама, ако за 11 години земате опрема и трошите милиони евра и таа опрема стои складирана во некакви магазини и не е во употреба, можете да чекате пат на смртноста на новореденчињата? Значи, јас не се обидувам да амнестирам никого. Тие што си се надлежни за работите, ќе си и мора да си сносат одговорност доколку се работи за неодговорно, нестручно и непрофесионално работење или недобро менаџирање сега. Ама видите се, повторно ви велам, ако во 10 години ви заминале 150.000 млади образовани луѓе, меѓу кои огромен број се лекари, затоа што не сте им создале овдека услови. Ако за операција во Охридската обшта болница се чека анестезиолог да дојде од Струга, ако немате конци за шиење, ако сами носат пациентите грејалици од дома, ако не работи апаратурата затоа што нема експерти, значи ги нема лекарите, не се праќани на специализација, ако се потрошени 7,2 милиони евра, никој не знае каде се потрошени, а во зграда, а внатре нема опрема, чија е вината? На лекарите? На здравствениот персонал? Недостасуваат сестри, недостасуваат лекари, недостасуваат специјалисти, тоа не се прави за 8 месеци. Што го запамтивме, министрот Филипче беше дека самите жени родилки се виновни за доведување до состојба на смртност, може би, или не редовна контрола, да не повелете? Да, значи, мислам, овакви паушални нели тврдења наистина не проаѓаат веќе кај граѓаните на Република Македонија. Сите сме свесни, не е ВМРО ДПМН тој кој што овие десетина месеци и година дена практицира власт во Република Македонија. Тоа е СДСМ на чело со премиерот Зоран Заев. Тоа се министрите од СДСМ и целокупната коалиција. Кога зборите за специјалисти, господине Тунтер, колку имате специјализации или Министерството за здравство доделено специјализација во рок од 10 месеци. Знаете ли колку специјализации има доделено ВМРО ДПМН или министрите од ВМРО ДПМН во овие 10 години? Е, колку се и каде се? Ево, значи, тоа прашувам. Тоа го знаат граѓаните на Република Македонија. Ево, јас ќе го кажете. Вие ветивте едно за специјализантите, дека ќе дадете плата на специјализантите, ниту еден досега специјализант нема земено плата. И тоа е едно од вашите 6 месеци ветувања кои што ќе ги остварите во рок на 6 месеци. И тоа го ветивте и тука ги изманипулиравте и оваа категорија од ова категорија на граѓани. Зборувате дека опремата била складирана во одредени магазини. Мислам, да не даде Господ никој да влезе во тие простории, нели, во болниците и во клиниките, но јас ве убедувам дека огромен процент од ова скапо набавена нели, медицинска опрема е во функција и со помош на оваа опрема работат голем дел од здравствените работници во Република Македонија и се лечат огромен процент од пациентите. Добро, зашто па вашиот министр не ги стави во функција? Тука е прашањето во организираността на... Ова било добро, говори фактот. Значи, министерот Филипче беше дел од советничкиот тим на бившиот министер Тодоров. Така да, знам дека сте во непријатна ситуација. Ама очигледно Тодоров не го слушал, значи, Филипче. Тоа е проблемот. Тоа јас не знам, значи, дали го Тодоров слушал или не го слушал. Ама не го слушал, очигледно. Ама во здравството нема промени, очигледно. Не така, ево ќе ви кажам. Значи, во здравствениот систем, со години наназад, намерно се правени долгови. Јас ќе ви кажам конкретен пример, не се ова измислени податоци. Охридската обшта болница е со блокирана сметка. Ама дали тоа вам ви е сватливо? Не, не. Ама добро, пазите, тоа не е резултат на 8 месеци. Тоа се судски и судски процеси на неплатени побарувања, каде што сега доверителите одат на суд и добиваат извршни решенија. Јас минатиот месец поднесов во собранието на Република Македонија барање за автентично толкување. Како е можно јавно предпријатие за собирање на смет и отпад да биде заштитено со законот за извршување? Значи, да не може да му биде блокирана сметката, а јавна здравствена установа каде што секојдневно мора
продолжавате да ги задоволувате барањата на пациентите да не е заштитена. Да, да, и сега апелационниот суд, ама истото беше за гинекологија Скопје. Да, и гинекологија. Ама треба да се има ако видувате кредибилни аргументи кога нешто тврдите. Ево ги кредибилните аргументи. Да, ве молам уште да одговорите, морам да пуштам реклами. Ама само да завршам, значи да завршам. Доверителите се немилосрдни. Ако не е плаќано за струја, ако не е плаќано за вода, ако не е плаќано за ѓубре, со години наназад и сега дошле на наплата. Каде се бара вината? Повелете. Тунтев. Вие практицирате власт и вие сте најотговорни за сите случувања во Република Македонија овие десетина месеци, па и во здравството. Така е. Зошто не одблокирате сметката на сметката на Охридската болница? Имате 250 милиони евра лежат во Народна банка на Република Македонија. Подигнете ги, одблокирајте ја сметката. Ама некој треба тоа да го направи. Значи се е предмет на анализа. Затоа е старото СДСМ. Анализа па анализа или анализа заради анализа. Конкретни проекти и резултати. Ама видовме вашите политики без анализа. Пауза за реклами и ќе продолжиме со делот за надворешна политика. Ги имаме вклучување од Охрид, Сања Васич е таму и посетата на Кодзија. С разговорите со Никола Димитров. Во Охрид вечерва е Кодзија и таму е нашата Сања Васич. Сања, дали има воопшто некаква изјава, брифинг или навестување во однос на разговорите што ќе се одвиваат меѓу двајцата министри за надворешни работи? И двајцата министри се крајно воздржани, како што беа и досега, и тешко е нешто да се прочита врз и од нивните дипломатски насмевки денеска која пристигна во Охрид. Кодзијаск при доаѓањето во хотелот, само кусони изјави на убави места се случуваат убави работи. Додека пак Димитров во Скопје на пресконференција, али рече исто така дека е добро што преговорите се во Охрид, надевајќи се дека малку тја релаксираат атмосферата, но дека се наоѓаат во деликатна фаза. И во Скопје и во Атина брифираат дека ова е клучна рунда на преговори и исклучително тешка. Двајцата министри имаат тешка задача со своите тимови да ги анализираат она што беше разговарано во Виена. Таму рекоа дека биле отворени сите тешки прашања, значи името, обсегот на употребата, соработката и така натаму, и да ги соочат сега повторно своите аргументи. Она што е ново е што медијаторот Нимец, кој не учествува, не дојде во Охрид, нема да присутствува на утрешната рунда да преговори, значи таа е директна, им испратил писмо во кое точно нотирал, земајќи ги позициите на двете страни, за што може да се постигне договор, за што ќе треба уште да се преговара. Она за што може се соработката во сите области, од енергетика, туризам, култура, па дури се споменува некој договор за сојузништво, тоа се разбира неофицијално. Меѓутоа, ќе треба уште да се преговара околу името на државата, иако веќе во многу медиуми и во Грција и во Македонија се споменува Горна Македонија како некакво решение, но договор се уште нема, дури и да се преговара за тоа име, деталите околу тоа не се договорени. Исто така, како камена сопнување и грамна пречка, Нимец го наведува обсегот на употребата на името што евентуално ќе се договори, затоа што Грција нели бара ерга омнеса со тоа промена на уставот, додека македонската страна инсистира на меѓународен договор кој би ја имал истата тежина, односно не би имало потреба одменување на уставот, би бил одржлив и никоја влада во иднина не би можела да го промени тој договор што евентуално би бил постигнат тука. Исто така се споменуваат и многу варианти што ако не се постигне, нели, договор, Македонија да влезе во НАТО како придружна членка, да се решава и да се смени уставот некако во фази. Меѓутоа, и двете страни имаат резерви околу овие сценарија, бидејќи тогаш би можело да се влезе во само нова преговарачка агонија, да речеме, или пак некој процес кој не би се знаело како би резултирал, ниту пак се знае што е тоа придружна членка
на НАТО. Значи, на маса се уште многу сценарија. Дали ќе има напредок утре, не се знае. Чеко напред е направен и за време на посетата на Козијас на Скопје и минатата во Виена. Можно е да се приближат ставови. Двајцата министри тоа би можеле да го соопштат утре на пресконференција, по преговорите што ќе почнат утре изутрина, но и тоа е неизвестно. Значи, се ќе зависи дали воопшто ќе има за нешто договори, дали воопшто ќе соопштат нешто во јавноста. Тоа беше Сања Вазич. Сања, ти благодарам многу. Верувам дека имаш извештаи во вестите во 21:30 и секако утре ќе ги следиш разговорите и евентуалната пресконференција. Токму и името е дел од вашата интерпелација или гласање на доверба за влада. Вие велите дека процесот се одвива нетранспарентно, повеќе се дознава од странски медиуми од што. Па, тоа е очиглед на целокупната македонска јавност, на сите граѓани на Република Македонија, дека оваа влада се одлучи овој процес да го води соло, односно без консултации нити со поголем дел од експертската јавност, нити со другите политички партии кои што не се во владата, особено со ВМРО-ДПМНЕ како опозициона партија. Затоа е тешко да се водат такви преговори, затоа што знае и самиот министер Димитров и премиерот Заев дека поддршката на граѓаните за едно вакво исклучително прашање да се разговара соло и да се водат соло разговори ја нема во Република Македонија, но тоа е нивна определба. Ние како ВМРО-ДПМНЕ правиме сериозни напори да апсолутно никој утре при евентуален неуспех на овие избори го впери прстот во ВМРО-ДПМНЕ. И еве како што можевме да видиме и од денешното излагање на господинот Тундев и од излагањето на сите пратеници на СДСМ денес дека за се во државата е виновно ВМРО-ДПМНЕ, него впери прстот во ВМРО-ДПМНЕ и го обвини за неуспех на новие преговори. Би се согласиле со еве оваа опција Горна Македонија? Ние немаме конкретен предлог што и како содржи целокупниот пакет на евентуален договор со Република Грција. Кога ќе го имаме пакетот, ВМРО-ДПМНЕ ќе излезе со официјален став. Направија одредени стратешки, јас би рекол, грешки во делот на меѓународната политика, направија еден сериозно асиметричен договор со Република Бугарија, па сега не можат официјалните страни две да се согласат дали ќе има промена на учебниците, како што велат грчките парламентарци, или ќе нема, како што вели министерството. Ќе останеме на оваа дебата за името, дали сметате и дека ова нетранспарентност е факт за која што ве обвинува опозицијата, и дали како што разговарате за реформските закони ќе во иднина ќе биде повеќе вклучена токму за попрашањето. Значи, добро е господино Данев да си се консултира со лидерот Мицковски. Премиерот на Република Македонија, господинот Зоран Заев, за секоја средба го информира лидерот на опозицијата. Контактите за таа работа мора да постојат, затоа што нема друг начин, отколку заеднички да се дојде до решение кое ќе е достоинствено и прифатливо за сите страни и за најголемиот број граѓани во Република Македонија. Ако за господинот Данев беше транспарентно водење на ваква политика, по телефони, преку дискутабилни криминални личности, со посредници во заграда, ова во заграда, она, а ова не е транспарентно, јас на вистина не знам што би било транспарентно. Ево, кажите ми колку пати господинот Димитров е виден со господинот Козијас во последно време. 10 години, како граѓани на Република Македонија, бевме убедувани дека сите околу нас не мразат, дека не мислат лошо. И сега логички се запрашувате, ако е проблемот во еден, може би проблемот е таму. Не, ако имате проблем со пакетот на решенија и во што се задира. Ако имате проблем со пет соседи, а знаете дека добрососедската политика е единствениот услов да станете член, барем и ВМРО-ДПМНЕ вербално се залага да станеме член на НАТО и на Европската унија, ето и суштински, тогаш нема друго чаре освен добрососедските односи. Најголемите успеси и најголемиот исчекора, не шириме, оваа влада го постигна токму во меѓународната политика со соседите. Ли... И јас од денеска, ево, почнувам да го ценам господинот Козијас, пошто рече на убави места, се случува во убави работи. Кажувам, а мене ми е жал што сум до 24 часот овде во Скопје, ресу во Охрид, блазесим што се во Охрид. Меѓутоа, сакам да кажам дека за секоја средба е известена
јавноста во Република Македонија, докаде преговорите, преговорите не се водат на пресконференции, ама преговорите се водат, како да ви кажам, во дипломатијата, Охрид е најубавото место, меѓутоа дипломатијата се води во рамките на она што значи успех на преговорите, да, а не нешто да не успее пред да почне. Ако господинот Тунтев има сериозни аргументи за ова што го зборува, нема вака на долго и на широко да кажува, а суштински ништо да не каже. Се што за граѓаните на Република Македонија е факт, еве и за вас како новинарска фела, тоа за господата од СДСМ не е факт. И тоа е вообичаено поведение. Зборувате дека само декларативно ВМРО-ДПМНЕ е било за евроинтеграцијските процеси. Јас ќе ве прашам, кога Република Македонија во чие време беше најблиску до покана за членство во НАТО? Во време на СДСМ 2005 година. Ова е класично непознавање ама, тоа е факт. На историскиот пат на Република Македонија кон НАТО и Алијанска. Кога беа во Букурешт? Господија да Снежана Луповска ми го кажа одговорот. Ама кога? Уна, на што сакам да ве подсетам и вратам сега низ историјата, дека парламентот по четврти пат во историјата на Независна Македонија ќе гласа за недоверба на влада, затоа што интерпелација имаме и за министри. До сега била еднаш изгласана недоверба и тоа на премиерот Никола Клюсев, кој поднеса оставка. Огнен Чанчар се враќа низ времето и зошто воопшто се користат овие така наречени интерпелации или барање за недоверба на влада кога немаат функција. Неколку минути пред полноќ пратениците по четврти пат во историјата на Независна Македонија ќе гласаат за недоверба на влада. Овој пат на жешкото столче е премиерот Зоран Заев. До сега вакви гласање имало три пати од осамостојувањето во 1991 година. Првото беше успешно и Клюсев мораше да се замени од премиерскиот кабинет. А во наредните две, тогашниот премиер Никола Груевски преживеа и остана во премиерското столче. На 17 август, далечната 1992 година, 20 на пратеници побараа од тогашниот спикер Стојан Андов како точка на дневниот ред да се стави гласање за доверба на владата. По неколку часовната расправа, дури 93 пратеници ќе гласаат за недоверба на владата и премиерот Клюсев е приморан да даде оставка. 23 пратеници поднесоа барање собранието да расправа и да одлучува за недоверба на владата. Се изгласа недоверба, мислам, оти 93 гласа доби беа за недоверба на владата. Убедливо доста. Тито Петковски е заменик на Андов на таа седница. Тој смета дека причината за гласањето е што владата на Клюсев, експертска како што се нарекуваше, немаше база во ниту една партија. Имавме тогаш првпат успешно на дело прикажано како треба да функционира собранието како контролен орган. Таа влада практично никога не ја чувствуваше за своја. Немаше ни една политичка партија доминантно мнозинство во собранието и мислам дека клучната причина за тоа беше што таа влада ја смета политичките партии како влада на председателот Гегоров. 15 години подоцна, во јуни 2007 година, на барање на тогашната опозицијска СДСМ се гласа за доверба на владата на Никола Груевски. Мнозинството во собранието гласаше против. Во октомври 2012 година повторно се гласаше за доверба на владата и повторно премиерот Никола Груевски успеа да го задржи премиерското место. 68 пратеници гласаа против предлогот на СДСМ. И Андов и Петковски сметаат дека шансите да се изгласа недоверба се минимални и дека станува збор за истата тактика која имаше и тогашната опозиција во 2007 и во 2012 година. А тоа е да се укаже на сите недоследности и неправилности во работењето и да се допре до што е можно поголем број на граѓани. Ова сакат да ги испроба силите, а при тоа они размислуваат и за тоа што одговорниците се ќе се каже за владата и дали кај граѓаните нема да нешто се промени во ставот. Ама тоа не може се провери, меѓутоа тоа има еден вид добра пропаганда, добар маркетинг, да кажеме. Двајцата поранешни председатели на Собранието се наставот дека барањето за гласање доверба е само параван за ВМРО-ДПМНЕ да се врати во парламентот и да ја прекине блокадата, а истовремено и да се оправда пред членството. Ако одбијат да влезат за интерпелација, е невозможно, ако поставиле они тоа, на сега
ако понели интерпелацијата, морат да влезат. А ако влезат, нема ништо друго да се случи од тоа што се случувало веќе и ќе останат во парламентот, ќе работат нормално. Значи, овдека мислам дека клучната причина според мене зошто ВМРО да помене покрена прашање за недовера, изгласување недоверба на владата, се од натрешно партиски причини. Под силен притисок на меѓународниот фактор, а верувам и за некои конструктивни сили внатре во ВМРО-ДПМН, дека ВМРО-ДПМН мора дефинитивно да се почувствува како состоен дел на политичкиот систем и да действува внатре во собранието. ВМРО-ДПМН на пет страни ги наведе образложенијата зошто бара да се гласа доверба на владата. Партизирање на администрацијата, отпуштање и реваншизам, партизација на судството, криминал и корупција, нетранспарентност во преговорите и водењето на надворешната политика, како и неуспех во економскиот сектор. Тоа се главните точки во поднесеното барање. Според законските прописи, доколку гласањето е неуспешно, Заев и неговиот кабинет имаат мирни 100 дена, бидејќи никој во тој период не смее да го повтори барањето. По истекот на рокот 3 месеци или 90 дена не може да се бара повторна интерпелација, гласање за недоверба на владата. И може тоа во секој случај владата или премиерот или парламентарното мнозинство да го постават, но опозицијата повеќе нема право да поднесува барање или прашање да се гласа за доверба на владата. Пред да го почнат бојкотот на работата на собранието, пратениците на опозицијската ВМРО-ДПМН поднесува интерпелација за работата на 6 министри од владата на Заев: Арбен Таравари, Роберт Аладјозовски, Садула Дураку, Драган Тевдовски, Мила Царовска и Љупчо Николовски. Сите интерпелации беа одбиени. Данев, не имате право, кажува Тито Петковски, во рокот 90 дена за нова интерпелација. Меѓутоа, она што ме интересира се две работи. Едната е, го нема Груевски денеска во собранието, беше на судење. Па добро, научи не на имало време попладново, може би, да се приклучи, ви се јави, зошто не е таму? Е, ова е, нели, демократскиот систем и демократскиот амбиент кој што го ветуваше СДСМ, да пратеник не може да биде присутен на дури и на седница на која што се расправа за доверба на влада. Во случајот тоа е господинот Никола Груевски, кој што секојдневно е на тие рочишта и денес е, не е во состојба да присуствува на седницата. Која ќе биде во состојба, а и ако биде во текот на денот или веќе пред пладневните часови и вечерта, да тој ќе биде, бидејќи имајте го едно на ум дека господинот Никола Груевски се подпиша на нова интерпелација и други тројца пратеници не може да дојдат бидејќи се наоѓаат во домашен притвор. Ова вака нели една споредба што беше или каква беше демократската атмосфера во за времето на режим, условно кажано, и сега кога овие почитувани демократи се на власт во Република Македонија. Македонија. Јас мислам дека ќе биде во собранието на Република Македонија ако има услови да биде. И втората работа од утре, се работите во парламентот, по реформските и останатите закони. Значи, јасна одлуката и на Централниот комитет и на Извршниот комитет дека ВМРО-ДПМН со полн капацитет се враќа во или ќе се вклучи во работата на Собранието на Република Македонија. Интерпелацијата изборувавме дека нема да помине, односно ќе не може да се изгласа недоверба, меѓутоа она што следува и е ветување и од премиерот е реконструкцијата на владата. Кои министри би биле реконструирани? Побара од опозицијата интерпелација за неколку министри и ние ги спомнавме, дали тие влегуваат на листата на министри кои ќе бидат реконструирани? Значи, интерпелациите беа побарани. Тогаш ќе се усогласите со опозиција, така? Беа побарани и ова констатација е малку неточна. Седниците се прекинати и не се одржаа. Значи, так, тие стојат и се очекува да се повлечат како... И логично да се повлечат, затоа што денеска зборуваме за интерпелација на цела влада. Меѓутоа, имајте во предвид дека барањето, односно одлуката на премиерот Заев за реконструкција не се заснива само врз резултатите од работата на владата, туку пред се врз резултатите од локалните избори и промена на констелацијата на односите визави пратениците во Македонскиот парламент. Премиерот своја времено најави дека има и корупција во редовите на владините представници. Па не кажа кој е, па се чекаме мај да дојде па да видиме. Кога пратениците од СДСМ не доаѓаа во парламентот, владата на ВМРО-ДПМН и мнозинството им ги скина платите.
Повелете, сега, само... ама не, да докажам. Ама не имам време. Добро, сега вие ме прашавте, аз да докажам. Зборувавте за демократскиот капацитет. Сега демократскиот капацитет вели, парламентарното мнозинство е логично да се проширува, да се зголемува за по-ефикасно работење на владата и за тоа е реконструкцијата на владата. Повелете, само како резултат на локалните избори, на кои шо вама РДПМНЕ доживе премиерот. Значи, премиерот овие објави дека двајца владени функционери се под истрага. Првото прашање. Од каде му се информациите на премиерот, а граѓаните на Република Македонија очекуваат одговори на прашањето веќе неколку месеци, кои се тие имате таков одговор? Господине Дане, премиерот е сега, ево, ќе одиме прашајте го Кимичаже. Немаме никаков проблем. Ви благодарам и на двајцата што бевте во студиото, се враќате во парламентот да ја завршите дебатата, да го прашате и премиерот и ете, ќе видиме и од утре како ќе дојдовме заедно, ќе се вратиме, ќе се продолжиме и до полнок ќе работиме. Ви благодарам за учеството и вам за вниманието. Останете со програмите на Телмо.